Во интервју за Здравкин, членовите на Унијата на млади сили ВМРО-ДПМН е при Обштинскиот комитет во Велес споделија информации околу веќе реализираните активности, но идните планирани проекти. Председателот на УМС Велес Никола Наков како најзначаен проект го издвои организацијата на Роторската вечер, но истакна дека фокусот во иднина ќе бидат токму локалните избори. Ќе се фокусирам на овогодинешната активност која за нова година поделивме 60 пакет чинен на деца со деца од хуманитарен карактер во општина Велес. Таа ни е некако најпресна активност. 2021 година ќе ги фокусираме на локалните избори во Велес, во кои што Унијата на млади сили ќе го даде својот максимум во самото работење и во процесот и во кампањата на ВМРО-ДПМН. Тој вели дека председателството е сериозна одговорност, но и дека лидерските способности се важни при раководењето на една ваква унија. Моментално Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет во Велес број 28 членови.